Согласно со методологијата за проценка на ризик при планирање на инспекцискиот надзор, имајќи во предвид бројот на вработени, бројот на механизација, бројот на опрема која е вклучена во самата работа, обемот на работа, рудниците се планирани во фирми, во претпријатија кои се од висок ризик, и со оглед на тоа, инспекциски надзор кај овие фирми се врши најмалку еднаш годишно, а по барање од заинтересирани граѓани, странки, инспекциски совет, Владата на Република Македонија се врши вонредни инспекциски надзори и може да биде повеќе пати во текот на годината. Исто така вршиме инспекциски надзори при случај на повреда, хаварија, несреќа при работа, при што ги испитуваме причините за самата повреда.